Општина Штип ќе ги реставрира оштетените споменици во градот. Обезглавените бисти на Васил Доганџиски, Милојко Пантелиќ и останатите наскоро ќе бидат вратени во првобитната состојба. Општината во соработка со УГД веќе работи на нивната обнова. Во соработка со Ликовната академија при Универзитетот Гоце Делчев ќе обезбедиме реставрација на оштетените бисти на народните херои и нивно лоцирање во Парк на Великаните. Во меѓувреме ќе биде заменета и уништената спомен плоча која Здружението на борци пред неколку децении ја постави во знак на почит кон поетот и револуционер Ацо Шопов. Веќе се изработува нова спомен плоча, која што ќе биде поставена кај родната куќа на народниот херој, револуционер и поет Ацо Шопов, на местото на старата која што беше уништена од страна на несовесни граѓани. Според општината и Здружението, ваквото однесување на несовести е непочитување на нашата култура и историја, па затоа се апелира на поголема свест кај сите. Дополнително, општина Штип си презема обврска како институција да води поголема грижа за културното наследство. Особено за оставштината од најсветлиот период од историјата на македонскиот народ, народно-ослободителната борба од 1941 до 1945 година. Тоа е период кога македонците се приклучија на антифашистичката борба и сами и самосвесно се изборија за слободата и за сувереноста. Колку апелот ќе стигне до уништувачите на културното наследство е неизвесно, имајќи предвид дека шарање, кршење и уништување на него има се почесто.